Почитувани, дозволете во името на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија да им ја честитам победата на граѓаните на Република Македонија. На овие избори победија граѓаните на Република Македонија, кои покажаа европски сенс, политичка култура, политичка зрелост и на организираните предвремени парламентарни избори покажаа дека Македонецот знае достоинствено да гласа. Се заблагодаруваме на сите оние кои дадоа поддршка и го заокружија бројот 1 за Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Се обврзуваме дека во престојниот период, во името на нашата партија како пратеник од Куманово, дека и понатаму ќе ги застапуваме интересите на граѓаните од Република Македонија, пред се на граѓаните од градот Куманово и за сите граѓани да бидат во што подобри услови оние работи кои ги обеќавме да ги завршиме. Голема благодарност и до оние граѓани кои не ни ја дадоа довербата на овие избори, меѓутоа нивното негласање за нас ќе го сватиме како опомена во нашата работа да бидеме подобри и поодговорни во наредниот период што престои. Можам да кажам дека Куманово може да се гордее со вакви граѓани кои беа свесни за тежината на овој избирачки процес, за одговорноста пред која беше Република Македонија, каде на највисоко ниво граѓаните ја покажаа својата зрелост. Благодарам.